Како ретко кога Пониква вчера беше преполна со посетители од Кочани, Скопје, Куманово, како и од поширокиот регион. Снегот, сончевото и топло време со температура над 17 степени Целзиусови создадоа извонредни услови за рекреативно скијање, санкање и за прошетки. Посетителите тоа го насетија уште во утринските часови, па колоните возила кои се искачуваа кон Осоговските планини беа долги. Уште подолга беше колоната на паркирани возила, која се протегаше дури до боровите насади, на околу 2 километра оддалеченост од одморалиштето. Најрадосни и најсреќни беа децата кои уживаа во снежните лудории. Едни ги учеа тајните на скијањето, а други едноставно седнуваа на санките и се спуштаа низ падините. На единицата вриеше како во кошница, немаше каде игла да падне. Сето тоа е уште една потврда за големиот интерес за Пониква, што зборува за вистинскиот курс кога се во прашање инвестициите и развојот на спортско-рекреативниот центар. Дури и угостителските објекти беа претесни да ги прифатат сите оние кои сакаат да седнат на чашка ракија или вино, како и на топол планински чај, кој овде има посебен вкус. Порано или подоцна на Пониква ќе мора да се бара квалитетно решение на проблемот со ограничениот паркинг простор. Колоната од околу 2 километри им создаваше непријатности на возачите и на оние кои мораа да го пропешачат тоа растојание за да стигнат до ски лифтовите и угостителските објекти.